Денеска ве носам позади камерите на првата епизода од летната сезона на Рисет подкаст со Нина Ред. Овако не, до почеток не. Вкупно бевме четири дена во Охрид, каде што снимивме неколку нови епизоди, а ова е приказната од првиот снимачки ден. За првата епизода избравме една од најубавите локации покрај Охридското езеро, веднаш под хотелот Инекс Олгица. Наш прв гостин беше Андреа, сопственичката на хотелот, која ни беше одличен домаќин. Освен што таму ја снимивме епизодата, целиот тим беше сместен во хотелот и навистина се чувствувавме како дома. Бевме снимачка екипа од четири луѓе, тројца камермани и еден тонец, а јас бев директор на фотографија и го водев целиот визуелен дел од снимањето. За оваа епизода работевме со сетап од четири камери. Концептот беше едноставен, но технички многу прецизен. Имавме план и контраплан за хостот и гостинот, еден широк кадар снимен од самата плажа, која покажува целата атмосфера, и уште еден дополнителен кадар што го користевме како филер низ целиот разговор. Не работевме во контролиран простор, и тоа во најинтересниот, но и најпредизвикувачкиот период од денот, зајди сонцето. Токму тогаш светлината е најубава, но се менува буквално од минута во минута. Па секој кадар бараше постојано прилагодување на експозицијата на камерите, за се да изгледа конзистентно. А да, и ова се случи во сред снимање. Млад пар на плажата открива пол на нивното идно дете. И тоа ќе биде женско, девојче. Да биде здраво и живо им посакувам само среќа на младите, бидејќи беа тивки и не испоштуваа на максимум. Самото снимање траеше околу 2 часа и покрај сите предизвици помина одлично. Имавме супер атмосфера, одлична организација и уште подобар разговор. А јас сакам да се заблагодарам на мојата екипа, бидејќи ако не беа они, ова немаше да изгледа вака како што изгледа. Ова е само почетокот на летната сезона на Рисет подкаст. Се гледаме во следната епизода и од сосема нова локација. Чао!